Новогодишната честитка која пристигна за граѓаните на општина Штип на почетокот на новата година, денеска се разгледува на дневен ред на седницата на Комисијата за финансирање, буџет и локален економски развој. Зголемената цена на водата за пиење во општина Штип не е резултат на зголемената куповна моќ, туку оптоварување на семејниот буџет, обвинуваат од Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Штип. На дневен ред на денешната седница на Комисијата за финансирање, буџет и локален економски развој, на општо изненадување на сите граѓани, се најде одлуката за утврдување на тарифата за снабдување со вода за пиење, како и тарифа за собирање и одведување на урбани води. Станува збор за покачување на цената на водата што ја користат штипјани за периодот од 2021 до 2023 година, со што е предвидено градациско покачување на цената на водата во секоја наредна година. Па така, според просечната тарифа, метар кубен вода штипјани оваа година ќе го плаќаат приближно 38 денари, односно 37,77 денари на метар кубен, додека во 2023 година цената би достигнала нешто над 40 денари. Дека ваквото значително покачување на цената на водата не е резултат на зголемената куповна моќ на граѓаните, туку претставува уште едно оптоварување на семејниот буџет, е повеќе од очигледно. ВМРО-ДПМНЕ веќе подолго време предупредува за расипничкото владеење и неефикасно управување на институциите од страна на СДСМ. За жал, цената за сето тоа е на товар на граѓаните и како новогодишна честитка пристигна уште на почетокот на годината. Водата поскапува за 5,4% и ова поскапување ќе се бележи на сметката за месец јануари 2021 година. Штипјани намалено ќе ја плаќаат само ставката за отпадни води, и тоа намалено за 6,67%. Како што истакнаа од Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Штип, поскапувањето на цената на водата ќе бележи раст и во следните две години.